Погледнете какво уметничко дело. А ова се колачиња. Да ти е жал да ги изедеш. Да, и овие уметнички дела ги прави токму мојата гостинка со која што ќе се дружиме во делот од кујната, каде што е некако, нели, предпразнично, сите се подготвуваме за празниците, сите бараме идеи, посебно домакинките, нели, околу јадењето, околу изненадувањата и за најмладите, а дефинитивно кога станува збор за изненадување на најмладите, тоа се благите работи. И тоа посебно овие прекрасни колачиња, кога јас ги видов случајно на Facebook, останав шокиран и се задржав првенствено да видам дали ова е навистина рачна изработка, навистина уметност, како е сето тоа изработено. И драго ми е што и Кристина Станковска, која што ни е гостинка, нели прифати да биде наша гостинка, да покажеме делот, она што може да се покаже, што се однесува до изработката, иако сето тоа бара време, во неколку фази ќе објасниме сето тоа како изгледа, но да бидеме инспиративни за домакинките, а и оние кои што се сакаат ќе ве најдат на социјалните мрежи, па може да си нарачат, зашто да не. Празници ги правиме и за нив, така ли? Сигурно. Добро ми дојдовте. Добро ве најдовте. Тргајте тремата на страна. Ајде, да, не е секој ден, секој на телевизија, така. Да. Дека ќе можам да направам тоа што го планирам, за да може да се види. Да, првенствено, оно што ви е професија не е поврзано со оно што нели денеска го зборуваме. Ова почна како хоби, за да се одлучам да малку посериозно и поозбилно го работам. Бев во Војводина на индивидуална работилница кај една прекрасна госпоѓа, која што го работи ова веќе 10 години и научив многу работи кај неза. Има кај нас луѓе кои што ги изработуваат овие медени колачи, меѓутоа тоа што јас го научив кај неза на вистина е малку поразлично, повеќе техники се во прашање. И генерално се е посветено на самото украсување. Па, колачињата како колачиња да имаат тајна. До моментот, да, има тајни. Зборувам за приготвување тајни, на колачиња. За да се дојде до моментот да може да се украсува, прво битни ни се подготовките. Какво ќе ни биде колачето, мора да биде рамно, да биде спремно за изработка. Површината како што треба. Да, каков ќе ни биде ројалот, односно кралска глазура, познат како Royal Icing. И тоа, ако ни е во ред, нема да може да работиме. Па колку и да сакаме да бидеме добри. Така, јас погледнав во часовникот и сакам да имаме време баш убаво, нели, оно што се договаравме и да испрезентираме и да кажеме, а во меѓувреме ние ќе се зборуваме. Рековте, ова ви е хоби, навистина убаво хоби. Верувам дека првенствено ве релаксира, затоа што се што е поврзано со уметност релаксира. Дефинитивно за ова прво треба да се има стабилна рака и нерви. И нерви, да. Неупотребени за други работи. Да. А колку време треба да речеме да се изработи? Се е релативно според цртежот, но да речеме да се изработи една тура колачи или како оди по бројка или едно колачи. Се зависи, има разни видови на колачи, некои што се изработуваат побрзо, некои треба повеќе време. Битен е процесот на сушење, пример не може тие се украси за елка. За елка, да. Да. Е, сега битен е процесот на сушење, затоа што не сме две површини да се допираат, два дела да се допираат фактички, затоа што бојата ќе се разлее. Така да, кога ќе изработиме еден дел, веднаш треба да го ставиме на сушење. Јас за таа цел користам дехидратор, кој што го убрзува процесот на работа. Инако, ако го оставиме вака се суши, ќе треба многу повеќе време. Аха, добро. Сега рековме затоа што нели овде немаме дехидратори толку време, значи чекаме сите фази да поминат, вие ни направивте неколку различни фази, нели? Различни фази. Еве го. Колачето како такво. Само да видам камера, кажете дали може вака, дали е се поставено за убаво да се види. И сега од ова колаче јас го одбрав ова како мотив. Аха, значи треба да излезе на крајот вакво. Добро. Си ги подготвив. Вакво. Сите работи. Добро. Само малку. И сега го имаме колачето како такво, испечено, нели со по цела рецептура како што треба да биде направено. Е, ова е цртеж кој што јас го изработувам. Најчесто идеите, морам да кажам, ги наоѓам на Pinterest. Го прецртувам. Едноставно го прецртувам. А значи, предходно мора да биде, односно така ви е работата, на хартија.
Ова е паус, паус папира. Ова е паус папира. Па сега малце тешко да се работила со словом. Да, јасно. Сега за да биде да се планира да биде во централно бака. Се става вака врз колачот со обичен молив. Добро. Сега вака. Го прецртуваме на некој начин. Добро, контурите на. Да. Има поврз начин со прожектор, меѓутоа јас немам прожектор. И тоа е на вистина побрзо. Малте, не си обележувате? Да, ги обележувам сите контури на колачот. И колку години веќе Божик и Нова година се дел вашите колачи од овие празници? Па волку озбилно, сега. Сега ова, а инаку и порано сум изработувала, меѓутоа тоа беше повеќе од гледање YouTube видеа, меѓутоа таму ги нема тајните. Да, тајните сепак не се откриваат толку лесно. А конкретно само колачиња декорирате или знаете? Да. Инаку работам и торти и колачи. Меѓутоа во моментов само тоа. Бидејќи на вистина немам време. И сега тоа е убаво прецртано. Се гледа. Само да покажам малку на... Е, така, ете така. Да се види дека... Ако не ни се гледа убаво, ова е фломастер кој што е за... Со прехрамена боја, веројатно, добро. Можеме да си го обележиме, меѓутоа на себе убаво ни се гледа, барем јас го гледам. Да. Ама, ева, чисто да покажеме. Се се работи со прехрамени бои, така? Да. Е, со да не сгрешиме. Дефинитивно ќе бидеме инспирација за домакинките, а може и ова и низ игра со нели најмладите членови, со дечињата. Па добро, пообични работи, да, вака малце попипам. Е, вака. Па тешко со деца. А не, волку... Ајде само да го видиме. Добро. Сега? Е, ова е Ројалот. И ова е малку поразреден, ова е по-густ, кога треба да правиме некои по-тенки линии, како што се овде, како што се овде, или кога треба нешто да пишуваме. А за излевање, ова се вика излевање сега што ќе го правам, ми треба малку потече. И сега ќе одам по линиите. Добро. Сега малку... Нема проблем, емисија во живо, а и не сме дома. Да, и мене раката ми се тресе. И тремата присутна, а вас ето, тоа е симпатично. Не е симпатично. Симпатично. На нас не е симпатично. Да, јас ке се обидам колку можам да се стабилизирам раката. И сега се поминувам веројатно низ овие контури кои што ги направим. Прво овој дел, значи ке го поминеме овој дел. Сега ќе кажам само да го завршам овој кратко. Аха, и го исполнувате цело. Да. Имате пријателки кои што се заинтересирани и соработувате со нив? Сега и глобално, нели, поврзали сме, имали, да речеме, размена со некои кои што тука, не, на истиот овој начин изработуваат колачиња, идеи, некакви тука, групи? Тука во Скопје не, само малко. Беа малку веќе концентрирам. Ама сакам и да нели малку да меѓутоа мене дека сега и раката ми се тресе и така. И ја баш ова не го правам во моментов најдобро. Меѓутоа добро. Битно е само да презентираме, а ние ги имаме нели фазите како се тоа. За да убаво се разле. Ќе се земе, си помагаме нормално така. Со чачкалица. Чачкалица. Што? За да не испадне толку. Да. Што е само малку треба да го. Добро, да не биде прецизно. Добро. И овде можеме да направиме само уште еден дел. Сега вака. Овие две. Затоа што принципот го видовме, ние веќе можеме да ти сугерирам и на следната фаза, да ги да презентираме. Е, сега ова мора вака да се остави да се суши. Е, јас веќе имам. Еве, јас ќе ги ставам фаза по фаза во овде.
i već imamo i sušeno. Veke imam jedno i sušeno. Izgleda. Da, dobro. I ovo je sušeno. Sega treba da go... Da se dopolni. Da se dopolni. Mm-hmm. Sega go dopolnim na ovaj del. Mm-hmm. Ostavam skoncentriran i da će sakam da prašam gdje on raboti, no... Ajde samo da... Dobro, ja si koga rabotam i doma malko se isključuvam. Повторно malce ki si go popravime. I ova što je neravno malce ki gudrime da se razle uglovo. Da se po strani. I svega treba i ovije, ova i ova. Znači to ne možemo da go pravime koga nini je isušen ovoj del. Toga što ni se razle se. Gdje se spoji, da, nema da se odvojuva. Crtite nema da se poznavate jedno drugo. Ja ki si održavam rakata. Ja zato ne sakav da ve maltretiram poveke, zato što uvijek ja imam istinita faza. Znajeme kako nili se odvojuva. I ova dola. Рековте има комуникација, но од надвор со... Јас повеќе да, со луѓе од надвор. Нагоре, Србија, Словачка, ова е многу повеќе застапено, малтене, цела гранка, како да кажам, луѓе кои што исклучило само со ова се бава. Еве втората фаза. Ова е втора фаза и повторно се суши. И повторно се суши. Затоа јас кога прашав колку време му треба на едно колаче да направиме, вие ми рековте, па нема да може во емисијата се да покажа. Ева го, истото и сушено. Добро. И сега тука ни останува. Да ги направиме останатите делови. Е само вака малку, пошто и јас не ги памтам сите. Добро. Ова е рапитограф, кога има ситни работи, исто наполни со прехранбена боја. И сега треба да ги направиме овие детали. Аха, ги изцртуваме. Овде, ова ќе го изцртаме. Ова е потенка од фломастерот. Ќе го изцртаме овој дел. Се наоѓаат овие работи во маркети веќе нас? Па нешто да, нешто не. Не, има само две продавници каде што може да се најдат. Значи треба од надвор сепак да се носи. Така да, малце е проблем за... Овде имаме пет цртки. Да доловиме колку може така да биде по-реална клизалката. Одлично. Ова му дојде како уметничко интермецо. Ја не сум научен да кјутам толку, но не сакам да ве деконцентрирам. Сега веќе може. Сега веќе може да зборувам. Сега веќе може. Да, да, да. И сега ни останува овој дел на украсување на... Аха. Сега јас имам овде украси направени од цвечиња, направени од фондан. Вие си ги правите? Да. Добро. Јас си ги правам. Има и други, може да се направи исто и од ројал цвечиња. Тоа е веќе инспирација, кој што сака. Јасно, јасно. Го лепиме со ројал. Ова што исцртуваме, така. Кое каде ќе го ставиме, тоа е веќе ние како инспирација, фантазија, така, да. И кога сме веќе кај различните инспирации, дека на вистина може се да се направи, треба само инспирација, се и овие кои што се додаваат на чашките, овие колаченца, кои што навистина ги снимиме, добро, се ќе снимиме и ќе покажеме, кои што навистина штосно изгледаат како декор за нели чашките за нова година, а сепак се колачиња. Сега тука имаме уште еден дел, али ајде прво јас ова да го залепам. Mm-hmm.
С оглед на тоа дека работите на аеродром, веројатно и на смени сте научени. Да. Така да кога не сте на работа, кога ви е најубаво за работа? Веројатно кога сите ке си легнат. Не, да? Нема проблем, децата дека ви треба мир. Ми се големи, така да они си бркаат своја работа, само да сум одморна, да можам да работам. Инаку време, некогаш и 12 ноќе, некогаш и сабајле. Еве, јас волку ќе ставам, може така, повеќе. Така, сосема доволно, затоа што немаме многу време, а сакаме, нели, сакавме се да... И само уште еден дел тука фали. Ја би го собрав колачето, поверат. Да, јас не го обоив со, пошто, еве, го оптека имаме со, сребро. Да, сребро, да. Моментот сребро. Ја само тоа го... Отврзање, јас тоа го заборавив. Значи, ова е сребрен прав. И послед, нормално се додаваат сите овие додатни, да. Нели, исцртувања, контури. Е, малко. Прав и украси. Правот се разредува со водка. Со? Со водка или со алкохол. Меѓутоа ова ветре, така да нема штета за децата. Така. Ова е буквално една капка. Добро, има мали количини за на нешто, така да не е тоа. Ова е ветре, ветре. Јасно. Не е ништо страшно. И се бои, ева го, овој дел. Со златен прав. А јас да ќе се убрзам малце да не се бои и ова. Да, добро, создавање уметнички дела не е брза работа. Е, не. Си бара време, си бара концентрација. Да, јас само чисто колку да ја покажам фас. И можеме овие да ги украсиме, вака, да не бидат по декоративни. Е, сега, кој има живци и време, нека проба. Кој не може и нема време, се разбира, може да ве пронајде и толку сака да си декорира дома, да си нарача. Значи, еве како изгледа. Може да биде многу полуаво, посредено. Добро, сега, ова е во услови на телевизија, рефлектори, камери, трема и така натаму. Ето така, беше тоа Кристина Станковска, која што на наше огромно задоволство, верувам и ваше, имавме денеска и зборувавме за овие божикни новогодишни колачиња, декор и инспирација која што се разбира може секој индивидуално да си ја изведе, направи и верувам дека се тоа ќе биде, ќе се усовршува и следната година во некои други чуда ќе уживаме изработувајќи овде во нашето студио. Мора да се напредува. Така е. Ви благодарам многу, ви посакувам многу успеси се разбира и повторно да ни дојдете во емисија. Фала на поканата, се надевам дека повторно ќе се видиме. И среќни празници. Фала, истина. Ето така.